Пораката е дека треба да живееме здраво, што значи со повеќе физички активности, што значи поздрава исхрана, умерена консумација на алкохол и стоп или не за пушењето. Кардиоваскуларните заболувања претставуваат најголем здравствен проблем како во светот, така и во Македонија. Смртноста од кардиоваскуларните заболувања во светот изнесува 17,9 милиони на годишно ниво. Во Европа, три четвртини од вкупно умрените се од кардиоваскуларни болести и малигни заболувања. Во 2018 година од кардиоваскуларни заболувања во Република Северна Македонија починати се околу 10.000 луѓе, од кои што поспецифично е дека жените се во поголем број починати во однос на мажите.